Почитувани, добар ден, ги следите вестите на Канал 8. На свеченост доделени традиционалните награди за најдобар пожарникар и најдобар службеник во општинската администрација. Градоначалникот Димитровски оствари и средба со претседателите на урбаните и местните заедници, представниците на граѓанските здруженија и со новинарите, на која што ја истакна добрата соработка на општината со локалните институции. Петар Минов е најдобриот службеник во општинската администрација, а наградата за најдобар пожарникар годинава не се додели на поединец, туку на целата територијална противпожарна единица од Кочани за успешноста во интервенирањето во 2016 година, посебно за помошта на настраданите во поплавите во Стајковци во Скопје. На традиционалната свеченост, што секоја година ја организира локалната самоуправа, градоначалникот им ги врачи наградите на најдобрите во избраните области. Средба на која што резимираме како сме работеле, како сме соработувале во текот на изминатите 365 дена и средба на која што општината традиционално доделува телевизиски приемник на најдобриот пожарникар и каде што го прогласува најдобриот работник за тековната година која што изминува. Задоволство ми е што остваривме, што почнавме една таква традиција и очекувам дека таа традиција ќе продолжи и понатаму во интерес на соработката во колективот и во интерес на граѓаните на општина Кочани. Задоволен сум од резултатите кои што се постигнати и на планот на работата на општината Кочани во сите своји задачи кои што ги имаше, а и во делот на соработката овде што реков во колективот. Благодарам што сум номиниран за награда, благодарам што ја добив наградата. Благодарам градоначалникот што ми даде можност покрај моите тековни обврски да работам на многу проекти во директна реализација на многу проекти од неговата програма, од програмата на Советот на општина Кочани. Не е тешко да се добие награда, односно не е тешко да се успее ако си ја сакаш работата, односно ако вложиш максимален труд во тоа што го работиш. Со вкупно 226 интервенции, од кои најголемиот дел 169 се во Кочани, 42 на територијата на општина Чешиново Облешево и 11 во Зрновци, територијалната противпожарна единица на Кочани доби награда телевизор, што им го врачи градоначалникот Димитровски. Пожарникарството како професија е тимско работење и секојаш мора да го имаме во предвид затоа што секојаш работата која отидеме на терен зависи од оно што е до нас, затоа и мислам дека најдобро би било со една ваква одлука од страна на мене како командир на единицата, меѓутоа со останатите командири на оделенија во противпожарна единица Кочани да се вредно и да се даде еден импулс на работењето на противпожарната единица во текот на 2016 година. Покрај наградувањето Димитровски оствари средба со претседателите на урбаните и местните заедници, представниците на граѓанските здруженија и со новинарите. Попладнето избувна пожар на електричната инсталација во вториот влез од зградата во трговскиот центар Блок А во Кочани. Со интервенција на пожарникарите и екипа од Ева на Македонија, спречено е проширување на огнот и освен материјална штета, нема поголеми последици од стихијата. Изгоре дел од инсталацијата со електричната табла и струјомерите на становите и останатите корисници од влезот 2 во трговскиот центар Блок А. Силниот мирис на изгорена пластика и чадот што се појавил нешто пред 13 часот на влезот од ходникот ги вознемириле станарите кои во малата паника што настанала добиле впечаток оти се запалил некој од становите на погорните катови. Поради тоа веднаш била повикана територијалната противпожарна единица од Кочани, која и покрај потешкотиите поради предпразничниот метеж од возила по улиците во централното градско подрачје пристигнала навреме. Интервенирано од наша страна најпред се едно возило и тројца пожарникари, меѓутоа поради сериозноста на ситуацијата е повикано уште едно возило со 20 пожарникари. Во меѓувреме известна и дежурните екипи на Ева на Македонија за да можат истите да пристапат кон исклучување на електричната инсталација за да може што побрзо да се санираат станадиот проблем. Освен пожарникарите, за пожарот били известени и надлежните во полициската станица и во дирекцијата за заштита и спасување, кои со своји екипи направиле увид. Интервенцијата за локализирање на огнот била успешна и спречено е негово проширување. Освен материјалната штета на електричната инсталација, во стихијата нема повредени, ниту други посериозни последици.
Во меѓувреме се очекува Евена Македонија да се презема врската во однос на санирање на штетите, за да можат во најскоро време овие жители да добијат напојување со електрична енергија. Противпожарна единица од Кочани е веќе повлечена од местото на интервенцијата, остануваме се уште дежурни овде, за да може да се заврши целокупната акција која што е спроведувана во моментот. Увидот на надлежните дополнително треба да ги открие причините за избувнување на пожарот, но станарите што живеат во овој и во соседните влезови сметаат дека преоптоварената електрична инсталација е главниот виновник за тоа. Се сомневаат дека освен становите на разводната електрична табла нелегално биле приклучени и други корисници кои имаат деловен и друг простор во трговскиот центар. На крајот од старата и пред почетокот на новата година вообичаено се прави преглед на случувањата што ги одбележале изминатите 12 месеци. 2016 во Кочани ќе остане запаметена по низа негативни и позитивни случувања, што ги надмина локалните граници и добија регионален па и национален карактер. Не е едноставна задача во само неколку минути да се издвојат настаните што на локално ниво оставиле белег во текот на изминатите 12 месеци. Ова особено поради фактот што прелистувањето на новинарскиот бележник наназад во прв план ги исфрла информациите за случувањата што предизвикале најголемо внимание во јавноста, а во себе имале негативна конотација или призвук на црна хроника. Сепак, како резиме на крајот од старата и пред почетокот на новата година, најдобро е да се направи обид за балансирање меѓу позитивните и негативните настани што ја засегнале по широката заедница. Без сомнение, еден од најважните и најголеми проекти, а со тоа и најпозитивен настан за 2016-та е проектот за изградба на колектор и пречистителна станица за отпадни води во Кочани. Како што е познато, финансиската помош за него ја обезбеди владата на Швајцарија, која даде грант од 21 милион швајцарски франци, а остатокот од околу 2 милиона евра се од буџетот на Република Македонија. На самиот почеток на годината, управниот одбор на проектот ја одржа првата седница, со што символично беше означен почетокот на практичната реализација, а задоволство од тоа како се одвиваат работите изразија и од швајцарската амбасада. Бевме во состојба да веќе расчистиме некои работи, некои проблеми кои што се многу важни за понатамошниот тек на реализацијата на проектот. Се на се има многу добро чувство и навистина се радувам на годините што следат во реализацијата на овој проект. Неколку месеци се веќе одминати од овој проект и отпочнуваме со реалната работа и на терен, а за кратко време ќе се распишат и првите тендери, за да може при крајот на годината да излезе механизацијата и на терен за да се отпочнат работите. Имавме воедначени ставови помеѓу сите кои што се присутни во управниот одбор. Имаше презентација од страна на консултантот и донаторот, представниците на швајцарската амбасада и представниците од Министерството за животна средина и просторно планирање и ние како локална самоуправа најдовме еден заеднички јазик како да се продолжи понатаму. 2016 година ќе остане запаметена и по проблемите со откупот и ниските цени на арпата и белиот ориз. Иако ова прашање ги измачува земјоделците и во изминатиот период, сепак впечаток е дека токму годинава тие се најдоа во безизлезна состојба, па и покрај повеќето ветувања од надлежните дека ќе се најде решение, тоа не се оствари. Поради ова, оризопроизводителите беа принудени да излезат на протести и на блокади на патиштата. Кочански ориз пропадна на нула. На нула. Жално ова е. Па ако не треба тука да штрекуваме луѓето, на владата да довме, ние ќе се организираме сега штрајк пред турската фирма, пред турската компанија и да си оде за Турција. Не ни треба тука. Не ни треба таков преработувач, не ни треба на нас. Он не е преработувач, он е погребник на кочанскиот ориз. Во текот на годината, што е на самиот крај, имаше и други настани и случувања што веројатно рамноправно на претходните два би можеле да го понесат епитетот најпозитивен и најнегативен. За да не останат заборавени, ќе подсетиме дека 2016-та, меѓу другото во Кочани и регионот, ја одбележаа и продолжувањето на иселувањето на младите во западноевропските и другите држави во светот, но и зачестените кражби и уништувањето на дрвените крстови на православните гробишта. Хроничен проблем стана и блокирањето на патот Кочани-Делчево поради големите одрони, што во текот на месец март предизвикаа повеќедневен прекин на сообраќајот. Позитивен настан во оваа година
е доделената помош од владата на Јапонија во висина од 70.000 евра, со кои беше реновирано подрачното училиште во Горни Подлог, како и изградбата на фитнес зона во местноста Бавчалук со помош од Агенцијата за млади и спорт. Карактеристика на изминатото лето беше и епидемијата на болеста јазлеста кожака и кравите, воведувањето на плаќање со СМС пораки за паркирање на јавните простори во Кочани, но и протестите на шарената револуција против аболицијата и криминалот, како и контрапротестите на ГДОМ со подршка за власта. Карактеристика на есента пак беше одлуката на Македонски железници да го укине едниот патнички воз до Скопје, потоа повлекувањето на одлуката на градоначалникот за проширување на бројот на паркинг места за кои ќе се наплатува такса и нападот на волци кои задавија стадо крави во пресека. Дополнително, 2016-та ќе остане запаметена и по натрупаните долгови од околу 1,5 милион евра кај училиштата во општина Кочани, новите вработувања во локалната самоуправа во предизборниот период, но и почетокот на реконструкцијата на оштетениот мост на Брегалница кај Зрновци и изборот на компанијата ИНТ меѓу 200 најуспешни во Македонија. Списокот на настани што ги одбележаа изминатите 12 месеци не завршува овде, но повеќето од оние што не беа споменати, можеби е подобро да бидат заборавени. Сега вниманието е насочено кон исчекувањата што ќе донесе годината што доаѓа и дали ќе се остварат надежите и очекувањата за подобар живот на сите. Нарушената безбедност во сообраќајот е редовна појава за време на новогодишните празници, поради што од полицијата повикуваат да не се управува возило при прекумерно користење алкохол. Исто така упатуваат и апел до граѓаните да преземат превентивни мерки за да си го заштитат имотот од кражби. Опуштената и весела атмосфера што е карактеристична за новогодишното празнување не значи дека не треба да се внимава на општата безбедност и да не се нарушува јавниот ред и мир. Токму поради тоа, одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи од Штип излезе со јавен повик до граѓаните од регионот да придонесат за што поголема безбедност и помал број случаи во кои ќе интервенира полицијата. При тоа подсетија на казнивоста на нелегалната препродажба и на употребата на петарди и други пиротехнички средства, со кои, освен што се прави законски прекршок, можни се и тешки последици по здравјето и телото на граѓаните. Во апелот, од одсекот за превенција исто така предупредија дека токму во текот на празниците вообичаено се регистрираат зголемен број сообраќајни несреќи, што најчесто се предизвикани поради непочитување на законските прописи за брзината на движење со возилата, неотстапување првенство на минување, но и поради прекумерното користење алкохол од страна на возачите. Апелираме до сите граѓани да не употребуваат моторно возило кога се под дејство на алкохол, а кога учествуваат во сообраќајот, тоа да го прават крајно внимателно, почитувајќи ги правилата и прописите од безбедноста на патниот сообраќај. Покрај тоа апелираме до граѓаните пред да ги напуштат своите домови, поради прослави и слично, да ги преземат сите неопходни мерки за заштита на истите од кражби и тешки кражби. Поради тоа апелираме до граѓаните да ги почитуваат законските прописи, да соработуваат со полицијата и доколку имаат истите нешто да пријават, тоа да го пријават на полицијскиот службеник на терен или на бесплатниот телефонски број 192. Од одсекот за превенција промовираа и дел од пропагандниот материјал со пораката "Не ја расипувај забавата, слави со срце, не со оружје", со кој се апелира до граѓаните за време на празничната атмосфера да не се користи оружје, со што би се избегнало нарушување на јавниот ред и мир и евентуалните повреди и други несакани последици. Доделени награди на најдобрите ученици од Средното општинско училиште Љупча Сантов и најдобрите раскази пријавени на распишаниот конкурс во училиштето. Беа прогласени и најдобрите паралелки за полугодието што измина. На традиционална свеченост прогласени најредовните и најдобрите ученици од Средното општинско училиште Љупча Сантов од учебната година, чие полугодие изминува со старото 2016. За најредовни и најдобри ученици во полугодието беа избрани Кристина Тодосиева од први 6 клас, Елена Левкова и Елена Накова од 4-7 клас. Награди за најдобри паралелки добија први 6, први 3 и трети 8 клас. Училиштето распиша и конкурс за краток расказ под наслов "Заборавената книга", во која што од најголемиот број пратени раскази најдобри беа Емилија Тасева од 3-8 клас, која што доби трета награда, Кристина Крстева од 3-8 клас, втора награда и гран-при награда за најдобар расказ доби Сашка Јованчевска од 2-8 клас. Ние секоја година традиционално организираме за стимулирање на учениците најдобар клас
по успех, најредовен ученик, ученик со најмалку изостаноци и најодличен ученик во смислата на постигнат успех. Исто така традиционално оваа година, како и претходните, распишуваме расказ, односно конкурс за најдобар расказ. И оваа година доделивме, имаше голем број пристигнати раскази, доделивме една прва, една втора и една трета награда. Значи, расказите, односно учениците што ќе ги добијат наградите, ќе добијат книги во вредност. Ова не е реклама, традиционално спонзор на книгите е Матица Македонска, која што ги доделува бесплатно овие книги, бесплатно ги доделува наградите. На свеченоста имаше забавен дел за кој се погрижија учениците кои што отсвираа неколку композиции во холот на училиштето. Со тоа се докажува дека овие ученици се доста амбициозни и се активираат во повеќе области. Приказните за Дедо Мраз се веќе минато. Предизвикот за новогодишните желби на новите генерации е насочен кон новата дигитална технологија. Новогодишно изненадување за учениците во село Јакимово. Децата се помалку веруваат во приказните за Дедо Мраз. Социјалните мрежи го изместија митот за санката со елените и спуштањето на пакетчињата низ оџакот. Така што најмалите веруваат и се сигурни дека единствено родителите, бабите и дедовците се тие кои што во новогодишната ноќ ја преземаат улогата на домашен Дедо Мраз и им ги исполнуваат желбите. Мојата новогодишна желба е сите да бидеме среќни и да сме весели. Имам желба да сме сите здрави, среќни, живи. Љубов и среќа во светот. Само сакам да има среќа и мир во целиот свет. Желби децата и имаат и немаат. Играчките се веќе минато за овие генерации. Предизвикот е во технологијата. Аз сакам и да се ходам од нов компјутер. Но сепак, пакетче си е пакетче. Без него целосно се губи смислата на новогодишната еуфорија. Приватната фирма Дади Компани од Јакимово веќе неколку години континуирано обезбедува пакетчења за сите 50 ученици во подрачното училиште во село Јакимово. Ние како локална фирма традиционално веќе неколку години им ја честитаме новата година на дечињата од основното училиште со новогодишни пакетчиња, посакувајќи им се најдобро. Тоа секако е организирано заедно со поддршка на местната заедница и локалната самоуправа. Во сите подрачни училишта во општината пакетчиња беа обезбедени од местните заедници и црковните одбори со поддршка од локалната самоуправа, а некои од училиштата со сопствени средства обезбедија пакетчиња за првачињата. Новогодишна средба на родноукрајни автори организираше литературниот клуб Копнеш, кој што работи во склоп на библиотеката Искра. На поетската средба присуствуваа и неколкумина родноукрајни автори од постарата генерација. Литературниот клуб Копнеш, кој што работи во состав на јавната општинска установа библиотека Искра од Кучани, ја одржа традиционалната новогодишна средба со своите членови, сегашни и поранишни, со што беше испратена старата и пречекана новата година. Традицијата на новогодишно празнување кочанските родноукрајни автори ја негуваат со години наназад. Средба на која читаа стихови, разменуваа искуства, се дружеа меѓу себе. На новогодишната поетска средба присуствуваа и неколкумина родноукрајни автори од постарата генерација, како што се Драги Трајчев, Ленче Стојминова, Ванчо Арсов, Славица Цветкова и други, за кои ваквите средби се значајни во продолжувањето на традицијата на заедничко дружење, другарство и пријателство. Во чест на новогодишните празници од печат излезе и најновиот број на билтенот на клубот Копнеш, во кој се содржани 30 на песни од сегашни и поранешни членови на клубот. Инаку годината што изминува, кочанските автори ќе ја паметат по бројните настапи на литературни средби и читања, по повод значени настани, како и гостување во соседните градови во рамките на соработката со литературните клубови и библиотеките. Членовите на клубот Копнеш во годината што изминува беа наградувани на бројни поетски фестивали во општината и републиката, а по повод месецот на книгата учествуваа во десетина литературни читања во детските градинки и основните и средни училишта во Кочани, Зрновци, Виница и Блатец.
Следува информацијата од спортот. Спортските случувања во Кочани и регионот одамна го немаат приматот на врвни, но сепак и во 2016-та имаше неколку резултати и постигнувања на поединци и екипи што се вредни за одбележување. Без поголеми постигнувања во спортските настани на национално ниво, екипите од Кочани и регионот и во годината што ги изминува ги продолжуваат трендовите што ги имаа и лани и годините пред тоа. Колективните спортови подолг период се на ниски гранки, па и нивните резултати ги бележат само мал број публика и новинарите како професионална обврска. Само поединци од индивидуалните спортски дисциплини го обелија образот на кочанскиот спорт во годината што измина. Меѓу нив, вредни за истакнување се постигањата на каратистите, меѓу кои и на кочанецот Адил Мехмет, кој како член на Скопскиот карате клуб Металург го освои второто место и се закити со сребрен медал на Балканското првенство во Истанбул. И членовите на карате клубот Партизан од Кочани имаа успех, при што Роберто Здравковски стана вице-шампион на Балканското првенство за деца, а деветмина каратисти освоија 2 златни и 2 сребрени и 5 бронзени медали на меѓународен турнир во Скопје. Нивниот успех го следеа и членовите на карате клубот Кочани, кои од истиот турнир се вратија со 2 бронзени медали. Иако боречкиот клуб Спартак подолго време не е на позициите што ги имаше некогаш, борењето во Кочани се уште има традиција. Потврда за тоа е што борачот Столе Евтимов годинава го освои второто место на државното првенство. Кај другите спортови заслужува да се споменат добрите настапи на гимнастичарите, кои освоија 5 први места на државното првенство во Битола, а Антонио Јаношевик го освои второто место на меѓународен турнир во Нови Сад. Пофалби заслужуваат и пимпонгарите на Кочани, кои во есенскиот дел од првата пимпонгарска лига на Македонија со 9 бода се најдоа на врвот на табелата. Не треба да се пропуштат и постигањата на джудистите од Гладиатор, кои со освоени 21 медал успешно ја завршуваат годината. Кај фудбалот засега остануваат само желбите за подобри постигања. Третолигашот Осогово и покрај ветувањата ќе треба да поработи повеќе напролет за да се најде во посакуваното второлигашко друштво, а фудбалерките на ЖФК Кочани годинава имаа само епизодна улога во првата фудбалска лига. Кошаркарите на баскет Динопак во третата лига засега се неубедливи, но нивните помлади клубски колеги во М12 лигата на почетокот забележаа победи и заслужено се хит во нивното првенство. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова последно издание на вестите на Канал 8 во 2016. Ви посакуваме среќни новогодишни и божикни празници. Се гледаме до година. Довидување.